Почитувани граѓани, почитувани новинари. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија создава праведно општество кое вистински ја намалува социјалната нееднаквост меѓу граѓаните. Подеднакво се грижиме за достоинствен живот на повозрасните граѓани кои ја граделе државата и се вложувале во напредокот на земјата. Над 320.000 пензионери добија покачување со јануарската пензија од 722 денари. До крајот на 2020 година пензиите ќе пораснат за вкупно околу 900 денари. Сега просечната пензија изнесува 15.500 денари, за 3 години е зголемена за 1746 денари. Воведовме и социјална пензија, која засега ја користат над 4200 лица кои немаат право на старосна пензија. Донесовме закон за докуп на стаж на граѓани кои работеле, а не им биле плаќани придонесите за пензиско и инвалидско осигурување. Спроведуваме социјална реформа, со која целосно го менуваме начинот на кој се грижиме за ранливите категории и значително ја зголемуваме финансиската помош што ја добиваат. Со 300% зголемување на социјалната помош извлекуваме повеќе од 120.000 граѓани од сиромаштија. Социјалната помош е покачена од 3000 денари на 11.700 денари. Вкупно, 27.000 семејства примаат гарантирана минимална помош. 27.130 деца земаат детски додаток, а образовниот додаток го користат над 8500 деца. Секој граѓанин има право на достоинствен живот. Затоа продолжуваме интензивно да работиме на мерки и политики за подобрување на социјалната положба на граѓаните. На прав пат сме.